Atahe. Ajde, možda. Znači, Kire, kakva je ova proizvodstvena godina na Tutunut i očekuvanjata? Pa očekuvanjata od početka kako što zona ne се baš zadovoljni za tutunut proizvoditelja i to što se soči v starto со много лоши климатски услови. Значи за време на разсадување, на почеток на разсадувањето имаше премногу влага, со тоа што се одолжи самото разсадување. После тоа настана еден период со многу високи температури, сушен период, со кој не дозволи максимално развивање на тутунското растение. Со тоа се намалија многу приносо, обратно па се доби многу голем квалитет. Ради тоа, тие берби што беа собрани во тој период, беа многу добро исушени, со жолта боја, со златно-жолта боја, жолто-портокалова, она што го бараа купците. Колку се склучени договори и очекувањата пак на откупувачите? Негде на ниво на држава се склучени негде околу 14.000 договори, а очекува производство од 26 милиони. 26 милиони килограми. Шо, аз мислам дека правата слика не е, да ја има на терено има многу помалце туто. Колку од прилика? Па од прилика од ланската реколта е до 30% зголемување плюс. Ланската реколта 30% зголемување, но реално колку се 18-19? Па реално негде околу 17 милиони, 17 килограми туто. На прагот сме на откупната кампања. Што кои се очекувањата, дали се расположени откупувачите преку анекси да разговарат за повисоки цени, бидејќи баравте и до 600 денари за килограм? Ние како сојуз сме спремни уште утре да почне откуп. Меѓу компаниите мора да си го запаза законскиот рок. Последниот ден за заверување на мостите е 15 ноември. Така да после 15 ноември може да почнат тие со да отпочна со откуп на тутун. Како е со лиценците ни? Со лиценците сега имаше полагање на 16 и 17 устмениот дел и 21 и 22 писмениот дел. Имаше пријавено негде кандидати околу 80 и мислам дека си за повереници, меѓу нив и за проценители, од кои мислам дека сите го положија испит. А што е со лиценците, ке откупувачите, колку откупувачи годинава? Годинава имаме 10 откупувачи со кои има добиено лиценца од бонитет за откуп на тутун. Она и на, има најава за зголемување на бројот на откупните ваги. А за ценама еве вие што барате, нели лани еве испомнавте 600 денари од килограм, дали не се откажувате од тоа или? Откога добивме овластувањето за застапници, за бранители на тутунопроизводители, она во споставиме контакти со сите откупувачи. Значи, со нив дискутираме баш околу тоа и ние не сме задоволни од оваа цена и тутунопроизводителите. И така да, она и во понеделник имаме средба со министеро, со министеро за земјоделие, шумарство и водостопанство Цветан Трипуновски, господинот Цветан Трипуновски, кој е добар познавач на терено и на тутуно и мислиме дека ќе најдеме на разбирање и за да договориме повисока цена за откупувачите. Се со цел да ја постигнеме повисока цена, да го задржиме производството на тутун и да ги задржиме младите да ни го работат тутуно. Ради тоа што статистиката говори дека тутуно го работа луѓе кои се над 55 години старост. За жал, тие нема да ја задржа оваа гранка на производство. И само да подсетиме кои се моменталните цени во договорите? Моменталните цени на договорите се првата класа е 375, втората класа е 300 денари и третата класа е 260. Лански. Ланските, да. Е сега, ова реколта други е договара, дојдовме ние да ја решаваме, меѓутоа мислам дека се успех ќе ја решим. Представи се, Кирил. Јас сум Ристев Сакир, дипломиран агроном инженер, председател на Сојузот на тутунско здружение. На Сојузот на тутунски здружение или на земјоделски? На тутунски здружение. Добра. Долненско. Јас сум Јусуф Ибраими, од село Житоше, општина Долнени и сум производител на тутун. Ова година, како што кажа и председателот, годината беше на почеток беше влажна многу за тутун, не постигнавме како што треба да се посадат нивите, имаше после се стектавме со голема суша на тутунот. Меѓутоа сега со промените на времето малце
се зголеми тоа количина, иначе очекувавме многу помала количина. Дури и од ланската година очекувавме, но сега, како што кажа и председател, во сите општини така некаде до 20-30% ќе има мало зголемување, но не драстично. Колку имате вие тука? Јас околу 3 тона некаде ќе имам така. Што очекувате со поглед на цените? Сигурно тутунарите не сте задоволни од она цена што е ланска? Па нормално, тутунарите не се задоволни со оваа цена, исто и ние не сме задоволни со оваа цена. И се надеваме дека ќе постигнеме цена што да бидат задоволни и тутунарите и ние како сојуз.